Дали по 47 дена живот со полициски час, викендов имаме пократка забрана за движење и повеќе време за шетање, ќе се знае утре. Министерот за здравство Филипче во утринската програма на Канал 5 каже дека утре на состанок во владата ќе се направи пресек на состојбата со коронавирусот за изминативе две недели. Следствено на последните анализи на епидемиолозите, властите ќе пресечат дали и кои мерки ќе олабават. Ќе се дискутира на утрешниот состанок заради тоа што на утрешниот состанок како последен дел ден работен во неделата ќе се анализираат изминатите две недели. Па ќе се анализира и ќе се зборува и за попуштање на други мерки, евентуално утекот на следната недела. Во рамките на тоа и за полицискиот час. Дека е време забраната за движење да попушти, за Канал 5 потенцираше и првиот човек на МВР Наке Чулев. Според него и во сабота и во недела полицискиот час треба да почнува од 19 часот, исто како и во работните денови. Јас според мене исто така треба да се останеме и за викендот како и секој нормален празник. Односно да како секој нормален ден, односно како што е денешниот ден, така да биде и за сабота и недела. Значи да биде до 19 часот. Оваа рестриктивна мерка првпат стапи на сила на 22 март. Тогаш забраната за движење започнуваше од 21 часот и траеше до 5 часот следното утро.